Протестите продолжуваат и денеска, овој пат помасовно, во 21 град во државата. Се повикува да се заштити унитарноста на државата. Како што претходно најавив, таму е колешката Јулијана Николска. Јуле, каже ми кои се делот пораките кои што предмалку ги пратија организаторите. Така. Дјорѓи собирот овдека пред собранието на Република Македонија што току заврши, голем број на граѓани кои што беа овдека присутни полека се разотидуваат. Пораките кои што беа пратени од овој собир, како што кажав и во најавата предходно, е дека граѓаните на Република Македонија застануваат во одбрана на унитарноста на Република Македонија. Сметаат дека Македонија треба да продолжи во иднина и напред единствено како унитарна независна држава во која што сите граѓани заеднички ќе живеат во заедничка Македонија. Говореа делот од иницијаторите, дел од организаторите на овие собери, но и голем број други граѓани, уметници, актери и музичари. Граѓаните, оние кои што ги анкетиравме овдека на собирот, велат дека се против албанската платформа која што е припатена од делот политичките партии во земјава, не се согласуваат со голем делот барањата кои што оваа платформа ги содржи. Како што кажав и во најавата, денеска токму од поради едно од барањата во оваа платформа за осуда на геноцид врз албанското население од 1916 до 1956 година. Организаторите на собирот и делот граѓанската иницијатива за заедничка Македонија положија свежо цвете и ставија македонски знамиња, одадоа почит на паднатите борци во Народно-ослободителната војна, кој што се наоѓа виднаш до владата на Република Македонија. Токму таму и почна поворката, маршот кој што голем број граѓани оттаму од владата полека се движеа довде до собранието на Република Македонија. Предлагам да погледнеме изјавата од Богдан Илиевски, дел од граѓанската иницијатива, но и изјавите на граѓаните присутни на овој собир. Ги поставуваме македонските знамиња со една цел да им се поклониме на оние кои ги положиле своите животи, направиле саможртва борејќи се за своите идеали, идеали кои ги делиме и ние денеска. Борејќи се за независна, суверена Република Македонија, за унитарна Македонија, за држава каква што имаме ние денеска. Воедно со овој симболичен гест сакаме да ги осудиме сите обиди на најразно различните платформи кои што циркулираат во нашиот политички систем, делото на овие луѓе, меѓу другите, да се стави во некаков сикош на луѓе кои што извршиле геноцид. За нас ова се херои кои со својот светол пример, со своето грандиозно дело, треба да послужат и како пример и за сегашните и за идните генерации. Да биде единствена Македонија, да нема двојазичност. Македонија не е задавање, не се учи само македонски јазик, не е да биде службена јазик албанскиот. Нека му се даде на господин Заев прилика да ги испроба своите способности да биде премиер. Ама под услов да се откажат платформата, зашто тоа е губење на државата. Протестирам против тиранската платформа во Република Македонија од страна на одредени политички партии, конкретно председателот на СДС Мазуран Заев, затоа што ова е Република Македонија, треба да бидеше самостојна, независна, унитарна. Дјорѓи, на 8-миот ден од како се организираат овие протести, овие граѓански собири, се случуваат и најмасовните протести. Собири има освен во Скопје, во главниот град и во 20 други градови. Пораките кои што граѓаните присутни на овие собири ги испраќаат се исти како и оние од Скопје за унитарна заедничка Македонија. Предлагам да погледнеме делот изјавите кои што ги снимија нашите колеги дописници во Битола, Охрид и Велес. Кој
За една единствена Македония, како што сега сме живели, така да преживи понатака. Да нема делби, да нема, не да е Божия војна, най-лошо да не дойде кај нас века. Си да сме тука обични граѓани, излезени за добра мисла. Да не наделат. Да не остане како што сме и така, да останеме и за поколението, што оставиле нашето поколение. Македонија е единствена наша, треба да ја браниме, да ја чуваме, да ја сакаме. Моје граѓаните си ја бараат унитарна држава на македонците и се знае и јазик, и химна, и се. Приказните што досега ги слушавме, браќа и сестри, очигледно сега веќе не се приказни, туку тоа е реалност. А реалноста се состои во следното. Она што мојот претходни говорник го кажа, промена на името на Македонија, промена на македонскиот јазик, на македонското писмо. Би сакал да прашам една мала група македонци, едно многу просто прашање. Што ќе им раскажуваат на своите потомци, на своите внуци за добра ноќ и добар сон? Дека храбро го зачувавме името Македонија. Да изразиме едно големо не за албанската платформа и да кажеме едно големо да за унитарноста и уставниот поредок на Република Македонија. Сакам во оваа прилика исто така да кажам дека Македонија и македонците се најстар народ, со најстар јазик, со најстаро писмо во светски рамки и тоа дело на нашите предци и на нашите поколенија сакам и понатака да им го предадеме како аманет за заедничка Македонија, за унитарна Македонија, да живееме заедно со сите етнички заедници кои се и живеат во оваа наша Македонија денеска. Да, ги слушнаме изјавите. Јуле, како што кажа и ти, веќе 8 ден граѓаните протестираат за заедничка Македонија. Инициаторите сакаат да потенцираат дека се помасовно се излегува и им се дава поддршка токму за оваа инициатива. Кажи ми, каков е твојот впечаток поради тоа што веќе 8 ден и ти ги следиш овие протести? Да, Ѓорѓи, може да се забележи дека се поголем број на граѓани излегуваат на улиците, не само во Скопје. Знаеме дека првиот ден беа организирани собири само во Скопје, но постепено бројот на градови каде што вакви протести, вакви собири граѓански во кои што се изразува негодување поради албанската платформа и намерата за нејзино спроведување за кои што голем број граѓани се загрижени за еднината на државата и сметаат дека ги загрозува националните и државни интереси. Токму поради тоа бројката на граѓани секојдневно се зголемува и тие се придружуваат на овие собири во организација на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Како што кажа, првиот ден имаше собири само во Скопје, еве денеска 8 денот како што почна овие собири, имаме граѓански протести и граѓански собири во 21 град во Република Македонија. Пораките кои што се испраќаат од овие собири се секаде исти за унитарна Македонија, за заедничка Македонија, за сите граѓани во неа.